Публиката имаше можност да ги слушне изведбите на младите пијанисти надежи од цела Македонија, меѓу кои и кочанските ученици од Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“, кои учествуваа на престижниот фестивал кој по седми пат се одржува во Скопје. Јас сум Теа Стојановска, 609 одделение во Основното училиште „Ристо Јуруков“ од класата на професор Дејан Стојанов. Учествував во фестивалот во Скопје, на фестивалот по пијано и сум задоволна од мојот настап. Се претставив со Екосеза од Бетовен. Јас сум Мила Велкова и сум ученичка од седмо-девето одделение во Музичкото училиште „Ристо Јуруков“. Бев на натпревар во Скопје и сум во класата на професор Дејан Стојанов. Многу сум задоволна од мојот настап и се претставив со композицијата Сонатина од Кулау. Се надевам дека и натаму ќе продолжам да одам и на државни натпревари. Јас сум Борис Пуевски во класата на професор Стојка Беќарска. Ова ми е шеста година и последна во Основното музичко „Ристо Јуруков“. Бев на ЕПТА, која што е како регионален натпревар, но сум бил и на меѓународни, на државни натпревари и имам искуство. Се претставив со композицијата, односно со етида од Франц Лист. Јас сум Сара Стоилкова, во класата на професор Оливер Стоименов, 609 одделение сум во Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ Кочани. Задоволна сум со мојот настап, се претставивме пред публика и задоволна сум од Со што се претстави? Се претставив со песната од „Тајната градина“. Јас се викам Иван Ристиќ, во Основното музичко училиште сум четврто одделение, веќе по втор пат учествувам на ЕПТА во Скопје, но во класата на професорот Марија Лазарова и сум задоволен од мојот настап. Се претставив со сонатината прв став и со Мисет. Со учеството на вакви фестивали им се дава можност и поттик за нивно понатамошно развивање и запознавање со музичката сцена и нејзиното значење уште од најрана возраст. А драго ни е дека сите овие години од нашето училиште имаме ученици кои учествуваат на овој фестивал и мислам дека така ќе продолжи понатаму. Се гордееме со нив, сепак тоа е една поголема сцена на кој тие излегуваат и сме поносни бидејќи се носат со тремата, големата сала и публиката која што ги очекува таму. Освен фестивалот се одржа и семинар на наставниците по пијано, во чии рамки наставниците разменија искуства, мислења, достигнувања и размислувања за иднината на пијанизмот, пијанистичката педагогија, како и нивниот понатамошен развој.